Директорската фотилја на Државниот пазарен инспекторат останува празна. Владата го разреши првиот човек на ДП и Стојко Пауновски. По неколку дневните закани за разрешување на Пауновски, премиерот Зоран Заев денеска топката ја прифрли на владата. Рече не сака да се расправа преку медиуми, додавајќи дека од коалициониот партнер ДУИ немало никакво барање дали да се разреши или не директорот на ДП. Но се работи за прашање принцип. Ако не постапи владата ништо и не преземе ништо, зошто не останатите 1179 директори во државата да не водат така полемики по медиумите, да не постапуваат по делот на законите, да не ги спроведуваат одлуките. Утрово на Елинденска број 2 тројца вработени во Државниот пазарен инспекторат има едночасовна средба со премиерот. Вработените во инспекторатот со кој раководи Стојко Пауновски потпишаа петиција која доставија до владата и бараа тој да не биде разрешен. Судирот помеѓу Пауновски и премиерот излезе на виделина откако директорот на ДПИ одби да прими 35 рамковно вработени со несоодветно образование и квалификации. Пауновски им соопшти дека на пазарна не и се потребни безлични административци, туку инспектори со адекватно образование. Од владата пак пред неколку дена соопштија дека инспекторатите ќе добијат и нови 104 вработувања, од кои 15 се токму за Државниот пазарен инспекторат, каде е директор Пауновски. Но овие 15 не се според рамковен, туку ќе бидат инспектори токму со потребни квалификации за кои се залага Пауновски. Владата тврди дека за ваквата одлука информиран бил и самиот Пауновски, но проблемот се наметна околу рамковните кадри. Пауновски рече дека за 12 административци со економски и правен факултет нема проблем, но останатите, кои се со 180 кредити и можат да работат само обична администрација, нема каде да ги смести. Кои заради почитување на протоколите